Магнезиум, кој треба да биде предпазлив. Иако е корисен, не се препорачува за секого без лекарски надзор. Ризични групи. Бубрежни и срцеви болести, ризик од опасна акумулација и аритмии. Диабетес, можен нагол пат на шеќерот во комбинација со лекови. Цревни заболувања, форми како цитрат можат да ги влошат диарејата и грчевите. Клучни совети. Интеракции, го попречува дејството на антибиотици и лекови за остеопороза. Доза, не надминувајте 350 мг дневно преку додатоци. Најбезбеден извор, храна како спанаќ, бадеми и семки од тиква. Заклучок, консултирајте лекар за да ја изберете вистинската форма, глицинат, малат или оксид, според вашата состојба. Генот APOE, клучот за Алцхаймер. Студија на UCL од март 2026 година откри дека генот APOE е поврзан со дури 72 до 93% од случаите на Алцхаймер и 45% од деменциите. Што откриваат научниците? Истражувањето на 460.000 луѓе покажа дека досегашниот ризик бил потценет. Варијантата Епсилон 4 е најризична, додека Епсилон 3 повеќе не се смета за неутрална. Единствено Епсилон 2 нуди заштита. Превенција. Генетиката не е пресудна, ризикот е под 70%. Со здрави навики и контрола на холестеролот, деменцијата може да се одложи кај половина од случаите. Ова го отвора патот кон побрзо пронаоѓање лек преку овој ген.